Се одморија за празникот, ама не продолжија ниту денеска. Сонки владата и денеска не седнаа со медијатор со цел итно да најдат решение оти штрајкот на наставниците ставен во мирување, а рокот од 10 дена за негово продолжување се ситни. Според информациите на Алфа, синдикатот и министрите неверојатно ќе седнат утре. Она што е сигурно е дека и двете страни во новата рамка на преговори влегуваат со старите добро познати аргументи. Просветарите бараат 18,4% изголемување на платите, како и скалесто согласување на растот со минималецот, а владата останува на последната сума од 12% и К15 од година. Првата средба работните групи ја има уште минатата недела, откако претходно до Сонг беше доставено известување за отпочнување постапка за мирно решавање на спорот, а штрајкот во училиштата беше ставен во мирување па децата се вратија во школските клупи во петокот. Празничните денови никој не ги искористи ни да објасни дали има решение за темпото на предавање, односно дали продолжува учебната година, а од неако се иземат викендите останува уште безмалку еден месец. Алфа иако побара, не доби одговор ниту од МОН, ниту пак од Бирото за развојно образование. За тоа кој ќе биде следните чекори за учениците. Од Сојузот на средношколци имаат неколку предлози како да се заврши ова училишна година и како да се надополнат изгубените часови и испуштениот материјал. Продолжување на наставата не сакаат ниту учениците, ниту наставниците. Тоа не би имало никаков ефект. Наставниците би дошле 1-2 часа и толку, затоа сметаме дека продолжувањето би било само формално, на хартија, но без вистински ефект. Размислуваме во насока да се скрати материјалот сега и да се префрли за следната учебна година. И додека на некои ученици им се брза да го завршат средното образование и да продолжат да студираат надвор од земјава, дел од нив пак подпишуваат петиција за одложување на државната матура. Оние кои сакаат да аплицираат на странските универзитети, вела дека никако не би смеело да се пробијат роковите, зашто на голем дел од европските универзитети, крајниот рок за аплицирање е некаде до средината на јули.